Добра ви вечер, се надевам дека сте подготвени за вечерашното лото извлекување во кое играте за седумка вредна над 61 милион 100 илјади денари, односно над 990 илјади евра. Тука ни е комисијата која што ќе се погрижи за регуларноста и за вечерашното извлекување. Добро вечер за вас. Господја Билјана е претседател. Можеме ли да започнеме, Билјана? Благодарам, Маријана. Сè е во најдобар ред и оваа вечер. Може да започнеме и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Така, започнуваме веднаш. Останете со нас до самиот крај. Ајде да видиме како играла Македонија. Вкупната уплата за вечерашното 97 коло е 5 милиони 314 илјади 350 денари. Има одиграно 177 илјади 145 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 2 милиони 657 илјади 175 денари и фондот за седумка над 61 милион 100 илјади денари. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата може да паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Да видиме кој ќе биде вечерва првиот лото број, а ова наше најново лото извлекување го започнуваме со бројот 37. Го извлековме бројот 37. Заокружете го овој број, доколку го имате на вашето лото ливче. Продолжуваме со извлекувањето на следниот лото број, а тоа е бројот 26. Запишете го бројот 26. И морам да напоменам дека бројот 26 е често извлекуван број во Лото 7. Продолжуваме понатаму, на ред е третиот број. 23. Го извлековме бројот 23. 37, 26 и 23 сега за сега. Продолжуваме понатаму, на ред е четвртиот број. Следниот број е бројот 28. Запишете го бројот 28. Веќе имаме добивки со четири погодоци, моментално 40 четворки. Одиме понатаму, на ред е следниот број. Следниот извлечен број е бројот 24. Го извлековме бројот 24. Се зголемија добивките со четири погодоци, над 200 четворки и сега за сега една петка. Продолжуваме со извлекувањето на шестиот број, а тоа е бројот 15. Запишете го бројот 15. Многу петки, многу четворки, сѐ уште немаме шестка. Останува, нели, седумката да чекаме во некоја следна прилика, со оглед на тоа што ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на шестка. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 8. Запишете го бројот 8. И овој број да видиме што ни носи. Па добро, три шестки, многу петки и многу четворки. Ова се среќните броеви: 37, 26, 23, 28, 24, 15 и бројот 8. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 8, 15, 23, 24, 26, 28 и бројот 37. И можеме да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва немаме седумка, но затоа имаме три шестки со вредност од 208.928 денари. Со пет погодоци имаме 83 добивки со вредност од 5.034 денари и со четири погодоци имаме 1893 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 61 милион 900 илјади денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка оваа вечер. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Сакам само да ве потсетам и на нашиот најсреќен сајт, тоа е megawin.mk. Минатата недела имавме нови Мегавин милионери, односно имавме добитници кои што си освоија над 25 милиони денари. Доколку сакаш и ти да бидеш помеѓу нив, знаеш што треба да направиш, тоа е да кликнеш во овој миг на megawin.mk, да се вклучиш во игра, затоа што со среќата никогаш не се знае, така што предизвикај ја токму со играњето на оваа најсреќна платформа на Државна лотарија, megawin.mk. Е, сега, како што одминува, нели, годината, веќе на крајот сме од оваа 2025-та, сакаме да ве потсетиме и на една среќна вест, односно на еден наш среќен добитник од Инстант лозот Доме Сладок Доме, добитник на стан во Скопје. Па ајде да го проследиме прилогот токму сега. Почитувани, денес ве запознавам со новиот среќен добитник на стан во Скопје од Инстант лозо Доме Сладок Доме. Честитки велам за Вања Трнинкова од Штип, третиот добитник на стан во Скопје. Вања, добре ни дојде, честитки од срце. Ви благодарам. Повели, кажи ми веднаш какво е чувството да се освои стан во Скопје? Па одлично, одлично. Што си помисли кога дозна дека си добитник на станот? Па, јас им се радувам на среќата. Се радувам на среќата и така. Возбудена? Возбудена, возбудена, едва чекам да го видам станот. Одиме да го видиме станот и да ја видиме твојата реакција. Повели. Вања, дали си задоволна од сето она што го разгледа во новиот стан? Задоволна, презадоволна, супер е станот, супер е распоредот, локацијата, одличен е. Кажи ми, колку инстант лоза купи Дента? Дента, купив повеќе и од другите инстант лозови, искрено не се надевав дека баш најголемата добивка ќе ја добијам. А од каде? Од каде ќе Од Штип. Од Штип, од Тобако Тоби. Среќното продажно место. Среќното, да. И дали таму на лице место ги греваше лозовите или дома? Не, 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 ги гревам секогаш дома. А, добро, добро, тоа е ваш ритуал, претпоставувам. Да, баш. А кажи ми, дали си верен играч на игрите на среќа? Да, често играм. Играм често, да, и сакам да си ја проверам среќата и еве, среќна. Така, а кога ја сподели среќната вест со најблиските, каква беше нивната реакција? Беа во неверување, искрено, но еве и сега се тие мотивирани да играат повеќе. Да. А кога се јавивте во лотарија да ви ја потврдиме добивката? Тоа беше најсреќниот момент, да, да. Добро. А кажи ми, бидејќи си ете долгогодишен играч на игрите на среќа, покрај овој инстант лоз Доме Сладок Доме, кои се оние останати инстанти со кои што редовно се забавуваш? Од сите, со парична награда највеќе, некако очекував дека ќе добијам некоја парична награда, но еве, ми се падна станот. Имаш некоја порака до сите оние кои што ете се надеваат на ваква добивка, ваква премија? Па да, да играат за да добијат. Ако не играат, не можат да добијат. Честитки уште еднаш. Ти благодарам. Јас сум Вања Трнинкова од Штип, добитничка на стан од лозот Доме Сладок Доме. Така, пробајте си ја среќата со Инстант лотаријата на Државна лотарија, а сега продолжуваме со нашата втора игра Џокер. Сѐ е подготвено за Џокерот, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата е 627 720 денари. Фондот на добивки е 313 860 денари и премијата на Џокерот е 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат токму сега. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Ова е комбинацијата. За почеток, запишете го бројот 7. Потоа, запишете го бројот 9. Продолжуваме со бројот 4. Уште една четворка. Претпоследниот број е бројот 8 и последниот број е бројот 7. Ова е комбинацијата 794487. 794487. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Извештајот од Џокерот ни покажува дека со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 13.588 денари. Со три погодоци имаме 37 добивки со вредност од 1102 денари. Со два погодока имаме 392 добивки со вредност од 104 денари и со еден погодок имаме 3668 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло знаете дека играте за 1 милион денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Верувајте во среќата и не заборавајте само кој игра, тој и добива. Довидување.